Околу 800 пакувања од бркачот на змии се продадени во изминатата година. И годинава производот е особено актуелен, по информациите за наезда од змии. Се продавал во Велес, во Кавадарци, во Гевгелија. Се купувал за приватни површини, но и за заштита на училишни и дворови на детски градинки. Производот има мирис на свеж оган. Може да се најде во Центарот за јавно здравје Велес. Репелентот е подготвен од природни состојки и не е токсичен. Не може да се заштити нормално шума и планина, меѓутоа може да се заштити двор, викендичка, камп приколка, тука пишува упатство, ако сакате ќе ви прочитам дека производот е 100% природен, безопасен за мали деца и за домашни миленичиња и препораката е за користење се користи на места кои се нападнати од змии или кои сакате да ги заштитите. Едно пакување од овој производ чини 850 денари. Количината од едно пакување е наменета за помала површина. Не е наменет за големи површини како ниви и лозја, со оглед на потребната количина и цената. Овој производ може да се употребува цела година, бидејќи водата не му влијае на дејството, па така дождовите не го уништуваат. Од искуства на купувачи, делува и на осите, делува и на куни и на ласици. Делува на сите оние животни што имаат развиен орган за мирис и кои кога ќе помирисаат присуство на огин, нормално дека го напуштаат местото на каде што е тој мирис присутен. Производот бркач на змии се појави лани, кога Центарот за јавно здравје ја поддржа идејата на инженер по органска хемија од градов. Досега, како бркачи на змии се користеа само сулфур и нафталин, кои се отровни и опасни за околината.